Убедливо, мнозинство, 95% од граѓаните кои гласале, позитивно се изјасниле на референдумското прашање дали сте за суверена и независна држава Македонија, со право на влез во Иден сојуз на суверени држави на Југославија. Медиумите информираа. Македонија денеска гласаше за нашето утре. Резултатите сами по себе говорат за успешноста на референдумот. Во официјалниот извештај на комисијата се вели дека за начинот на кој беше спроведен не биле поднесени приговори или жалби поради неправилности или повреди на одредбите на Законот за републички референдум. 8 септември 1991 година, заедно со двата Илиндена, се три датуми во историјата на македонските народи и на граѓаните на Република Македонија, кои се тесно поврзани со вековните стремежи, борби и сонувања за самостојна држава. Човечки е да се имаат стремежи и определби. Ако во минатиот век тоа беа државотворноста и самостојноста, во 21-виот век нашите стремежи, определби и сонувања се кон политички, историски и културни вредности, како што се Европа и НАТО, на кои во суштина од секогаш сме им припаѓале. 8 септември, ден на независноста на Македонија. По 8 септември се редеа и тешки и значајни настани за Македонија. Во 1993 година Македонија стана земја членка во Организацијата на Обединетите нации под референцата поранешна Југословенска република Македонија. Следната година Грција воведе целосно трговско ембарго кон Македонија поради несогласување со уставното име и државното знаме со 16 кракото сонце. Штетата од 18-месечната блокада изнесуваше околу 2 милиарди долари. Во 1995 година беше подпишена привремената спогодба за нормализација на односите меѓу Македонија и Грција. Со спогодбата Грција се обврза да ја прекине економската блокада во замена за промена на официјалното знаме на Република Македонија. На 3 октомври 95-та пред хотелот Бристол во Скопје беше извршен неуспешен атентат со автомобил бомба врз председателот Киро Глигоров. 10 дена подоцна Македонија беше примена во редовно членство на ОПСЕ, а веднаш потоа и официјално стана 38 членка на Советот на Европа. Во 2001-та во Луксембург беше подпишана спогодбата за стабилизација и асоциација со Европската Унија. Во март истата година започнуваат првите престрелки меѓу македонските безбедносни сили и припадниците на албанската ОНА, што потоа ќе прерасне во вооружен конфликт кој на 13 август ќе заврши со подпишувањето на Охридскиот рамковен договор. На 26 февруари 2004 година во близина на Мостар се урна владиниот авион Кингер, при што загина председателот Борис Трајковски и 8 негови соработници и членови на екипажот. Еден месец подоцна, Македонија во Даблин ја предаде својата апликација за членство во Европската Унија. Во ноември САД ја призна државата со незиното уставно име, а во 2005-та Македонија доби статус на кандидат за членство во Европската Унија. Денес, Македонија ја живее својата независност и сувереност, со сите предизвици што ги носи новото време. На 8 септември 2011 година, државата го одбележува 20-годишното постоење. Кон прославата се приклучува и Канал 8 со вечерашнава гала вечер. Како од денешна перспектива гледаат политичарите на оваа одлука? Кои беа суштинските настани кои на Македонија и ги дадоа нишаните на државноста? По 8 септември 91 се исправивме пред потребите да имаме своја македонска валута, знаме, македонска армија, царина, македонска дипломатија. Лицата што сега ќе ги видите, во најголем дел се директни учесници во градењето на независна Македонија. Всушност, ова се само извадоци од серијата интервјуа што Канал 8 ги подготви по повод 20 години независност на Република Македонија, а кои целосно ќе бидат емитувани на програмата на оваа телевизија. Па без сумнение тоа е еден од најкрупните настани во историјата на македонскиот народ. Дешто што представуваше триумф на една повеќе вековна желба, волја, ангажман, голем број на востанија, кои што за жал не успеа да доведат до создавање на македонска држава, конечно, значи 91-та со референдумот, македонскиот народ, граѓаните на оваа земја се решија да градат своја собствена, самостојна, независна држава.
тоа во историјата на еден народ се случува еднаш или ни еднаш. Ја знаеме она статистика дека на земјата топка постојат околу 2000 различни етнички заедници, различни народи, меѓутоа во Обединетите нации постојат само 200 држави. А секој од тие народи сака да дојде до своја држава, меѓутоа не и секој успеа. Така да од тој аспект гледано, мислам дека се работи за вистина за еден многу значен, крупен настан со кој што може да се гордеат сите овие генерации. Нема поголема радост во колективната свест на една нација и на еден народ од тоа да се има собствена држава. Така што сметам дека во денешен аспект кога се потсеќаме на она време пред 20 години, можем само да се потсетам на она прекрасна енергија, на она силно чувство, на она и силен набој кој постоеше кај нас, а верувам дека и кај најголемиот дел од македонските граѓани, нели таа шанса во распаѓањето на Југославија да се направи собствена македонска држава. Македонскиот народ уште еднаш правилно се определи и дека македонската независност во таа смисла е нешто што и припаѓаше на Македонија и на сите граѓани на Македонија. Прво мора да се каже дека тоа беше историска одлука. Среќа е што таква одлука донесовме на време, во времето кога и сите други бивши Југославенски републики се осамостојува. И тоа беше реализирање на една дамнешна желба на македонскиот народ, но и на граѓаните на Македонија за независна, самостојна и суверена Македонија. Беше навистина тежок периодот. Почнавме да градиме државата во многу области од нула. Да речеме, ние ги наследивме сите долгови од поранешна Југославија, меѓутоа не наследивме ништо од девизните резерви кои останаа во Београд. Војна на некој начин тоа беа тестови, притисоци закани од некои околу нас соседи кои што смета во тоа време дека Македонија нема капацитет за самостојност. И моравме тие тестови на издржливост да ги положиме и да ги докажеме на целата меѓународна заедница, на целиот свет, дека Македонија има сила, волја, знаење, потенцијал, капацитет да обстои како самостојна држава. Имавме ситуација во која што ЈНА ја напушти територијата на Македонија, носејќи буквално со себе све. Не само оружје и опрема, туку штекерите од касарните беа извадени, а требаше да се создава своја македонска армија. Средувањето на основните документи, например, донесувањето на уставот, донесувањето закон за нашата војска, за нашите пари, се за тоа не може да одвоите еден кој е најважен, сите се тие важни, а на международен план влегувањето во Обединетите нации, заклучувањето на временната спогодба со Грција и рамковниот договор, и на домашен и на надворшен план. Тие се настаните што обележија ова време. За жал, во Република Македонија и тогаш кога се правеше таа самостојна и независна Македонија, па до ден денеска, за жал, постојано некако преовладува таа, тогаш би го нарекол југословенството, а сега југоносталгијата. И мене ми е жал што некако не успеавме да се избориме со тој проблем, затоа што сметам дека седа дека не го расчистиме тој момент, тешко ќе можеме да направиме други крупни чекори кон сето она што се нарекува уште поголемо етаблирање на Македонија како држава. Мултиетничноста на државата, функционирањето на државата врз мултиетнички основи подразбира сите етникуми да преземат одговорност за функционирање на држава. Ако во некој случај се смета дека едните треба да се остават надвор од механизмите на системот, а само другите да управуваат со државата, тоа не е здраво за државата. И така не е можно таа да функционира. Македонија има, се соочуваше во овие 20 години со специфичен тип на проблеми, специфични задачи, специфични обврски, еден од тие најспецифични Охридскиот рамковен договор. Тоа беше една многу тешка задача што Македонија требаше да го исполни. Меѓутоа, очигледно, таква не е судбината, до целта да стигаме со повеќе работа, со повеќе труд. Меѓутоа, во практиката се појавуваат различни толкувања на содржината на рамковниот договор,
Многу различно се чита тој договор и се интерпретира. И сесвено на тоа произлегуваат и понекогаш мали, понекогаш поголеми проблеми, кои што во суштина ги забавуваат и другите процеси, не само политичките, туку и економските, и културните, и така натаму. Нас треба ентузијазам, ново покренување во ова македонско општество, како што е комплексно, како што е повеќе религиско, како што е повеќе национално, заеднаш и конечно да им се отворат реални перспективи на генерациите што ја прават денеска и што ќе ја прават Македонија во наредниот период. Пред 20 години во Македонија се постигна консензус, се донесе политичка одлука дека нашата иднина е во друштвото на европското заедничко семејство и сите потези кои што се влечеа на тој начин и во тој момент да се приближиме или да го продолжиме одотоку кон остварувањето на тие стратешки цели. Ние не можеме да завршиме македонската транзиција ако не станеме полноправни членки на Европската унија и на НАТО, и мислам дека тоа треба да го разбират тие кои се занимаваат со политика, затоа што тоа носи и економски скок. Тоа носи етаблирање на Македонија меѓу најбогатите држави во светот, тоа носи максимална сигурност, крај нели на безбедностните проблеми. Тоа е крајот на транзицијата. Прашањето за интегрирање на Македонија во евроатланските структури и во Европската унија е без алтернатива. Таа, ако сака да постои, да обстане, мора да биде интегриран и во НАТО и во Европската унија. Мислам оти че ги решиме тие основни прашања и че станеме една вообичаена, обична европска земја која со сите други ги дели и добрите и лошите страни на интеграциите, ама пред се добрите страни, и мислам оти тоа ќе биде многу корисно за населението. Нас не треба ориентација што е цврста, определена, а во секој случај е суштинска. Квалитетот на животот е суштинска определба на секоја држава и на незината државна и национална политика. Мојот сон, мојата желба за Македонија после 20 години, а се разбира ако може и многу порано, е да стане на економски успешна, политички стабилна, на навистина правна држава, држава во која што ќе владее демократија, а не страв кај луѓето. И оно што по мене е многу битно, да стане политички досадна држава. Да не биде политиката најинтересната сфера за која што сите ќе говориме. Погледайте ги успешните земји, наречемо Скандинавија. Таму 40% од граѓаните не знаат како им се вика премиерот. За министрите да не говориме или за пратениците. Тие знаат како се викаат нивните најуспешни компании, кои се нивните спортски клубови, кои се нивните уметници, тие се централните фигури, речеме, во медиумскиот фокус. А бидејќи се е средено во државата, не мора да се оптеретуваат луѓето со тоа, која точка е на дневен ред во собранието, или не знам кој врши одредена државна функција. Затоа велам, за мене синоним за успешна држава каква што ја е посакувам или сакам да ја видам Македонија после 5, 10, 15 години, е да биде политички досадна, неинтересна држава. Но 20 години независна држава е веќе доволно долг период за да можеме да кажеме дека сме зрела, развиена и напредна демократска држава. Држава која успева да го одбележи својот простор во светот и притоа да ја задржи полетноста и енергијата. Република Македонија и нејзините граѓани изминаа пат исполнет со предизвици. Се соочувавме со борба за меѓународно признавање, со економски блокади, со војни во соседството, со травматична трансформација на стопанството, политички превирања, етнички тензии. Но изминатите 20 години беа и години на изградба. Години кога се поставија темелите на клучните белези на македонската државност, на нашата армија и дипломатија, на македонската економија и валута, на институциите на македонската култура. Беа тоа години кога се поставија темелите на демократските институции, кои служат како контрола на власта. Кога широм се отворија вратите за граѓанско организирање и дејствување, за слободно